години се сеќаваш ли? Како незгодно беше кога ќе займиш пари ти, кога ќе одиш во банка, километар едици ти фали тоа во на страни 250 па луѓе 21 век што сте нервозни. Денес што ли не се прави се по интернети, а тогаш Мпрв, Мбр се најдобри. Мкеш, па кај си брат? До ден денес нема никој од них подобри. За роден неќе частат пази автомобил. Аплицирај си многу, немој ја мисли ти. Лапен автомобил и вози, чао, поздрави.